Совети за здрав кръвен притисък. Несъкан натръпник. Како подмолен крадец, високиот кръвен притисок е често тивок и незабележлив во својот тек, но тој е многу сериозен. Неговото влијание може да биде дури и смртоносно. Напредува бавно, често без симптоми, но овој несъкан натръпник предизвикува метаболичка конфузија, вклучувајќи срцев удар и мозочен удар, оштетување на крвните садови, бубрезите, мозокот и очите. Високиот крвен притисок или хипертензија е состојба која убива повеќе луѓе широм светот од која било друга причина. 73 милиони американци или една третина од возрастната популација имаат висок крвен притисок, 140 со 190 или повисок. Друга третина од населението има прехипертензија, крвен притисок помеѓу 120 и 80 или 139 и 89. Крвниот притисок во овој спектар го удвојува ризикот од срцев или мозочен удар. Нормален или здрав крвен притисок е помал од 120 со 80. Ако имате висок крвен притисок, контактирајте се со вашиот секако лекар, за да може притисокот да се лекува на најдобар начин. Во Соединетите Американски држави постои диетална програма за намалување на хипертензијата, на крвниот притисок, иницирана од Националниот институт за здравје, наречен ДАСХ. Многу истражувања докажале дека исхраната, базирана на растителна основа, има корисен ефект врз крвниот притисок, го намалува нивото на стрес и помага при слабење. Планот на ДАСХ е речиси вегетаријанска исхрана која става акцент на овошјето, зеленчукот, мешунките и гравот, цели зрна и други растителни и друга врста растителна храна. Префрлувањето на растителна исхрана ќе ви помогне да ги ослободите вишокот килограми што доведуваат до висок крвен притисок и да го подобрите секако вашето расположение и енергија за да можете подобро да управувате со стресот и притисокот. Истражувањето на ДАСХ покажало дека ограничувањето на внесот на заситени масти и зголемувањето на внесот на свежо овоше, зеленчук, цели зрна и јаткасти плодови значително го намалува крвниот притисок во рок од само 2 недели. Храната од растително потекло, која подразбира намалено ниво на натриум, дава најдобри резултати. Ограничувањето на потрошувачката на црвено месо, рафинирана храна, сладки и сладки пијалоци го намалува крвниот притисок и холестеролот. 77% од луѓето кои комбинираат редовно вежбање, редовни активности со растителна храна и консумираат многу ограничено количество месо, го намалуваат високиот крвен притисок на нормално ниво во рок од само 6 месеци. Слично на учесниците во диетата ДАШ, оние кои јадат малку или воопшто не јадат месо, имаат најниско ниво крвен притисок во споредба со која било друга група. Веганската или така наречена вегетаријанската исхрана е директно поврзана со здрав крвен притисок, оптимална телесна тежина, помалку хронични болести и секако подолг живот.
План за намалување на вашиот крвен притисок треба да го направите вие, секако почитувани пријатели. Можете да го намалите крвниот притисок малку по малку, еден по еден ден, една по една одлука. Само следете го планот и бидете секако упорни. Ќе ви спомнам сега три клучни фактори за здрав крвен притисок. Прво, или под А, консумирајте растителна храна во вашата исхрана. Под Б, чувајте се од рафинирана храна. И под В, вежбајте секојдневно во вашиот живот. Значи, вежбајте секојдневно. Додадете растителна храна, за да го зголемите внесот на калиум и растителни влакна, јадете најмалку три порции растителна храна на секој ваш оброк. Свежо овоше, зеленчук, мешунки, цели зрна и јаткасти плодови. Целта нека ви биде на 4100 милиграми калиум дневно. Овошето и зеленчукот се богати со калиум и растителни влакна, кои двете штитат од висок крвен притисок. Например, печен компир содржи околу 1000 милиграми калиум. Граф, спањак, домати, тиквички, зелен зеленчук и свежи плодови се исто така вкусни извори на калиум. Растителната храна е богата со витамини, минерали во трагови и антиоксиданси кои ги обновуваат крвните садови, додека е осиромашен со натриум, заситени масти и калории. За да го зголемите калиумот и диеталните влакна, јадете најмалку три порции растителна храна во секој оброк. Со секој оброк, свежо овоше, зеленчук, граф, цели зрна или јаткасти плодови. Зголемете ја храната што ќе ви помогне да ги сврлите хамбургерите, помфритите и питите од вашето мени. Наместо хамбургери, помфрит и сода, изедете сендвич со цело зрно, полн со свеж зеленчук, свежо јаблоко или освежителна вода. Избегнувајте натриум, сладки и заситени масти. Пазете се од спакувани бандити кои го мамат вашиот вкус, но го таргираат вашето добро здравје. Ограничите го внесот на натриум на 1500 милиграми или околу 500 милиграми на оброк. Повеќето натриум доаѓа од пакувана храна. Затоа, прочитајте ги етикетите пред да јадете. Само 30 грама чип содржи 200 милиграми натриум. Печен компир има само 8 милиграми. Конзервираните домати може да имаат до 400 милиграми на половина чаша, додека свежите домати имаат само 11 милиграми. Брзиот оброк кој се состои од 225 грама хамбургер, 200 грама помфрит и 1 литар газиран пијалок, ќе има вкупно 1580 калории, вклучувајќи 68 грама масти, 31 лажичка шекер и 1405 милиграми натриум. Земете сендвич со леп од цели зрна кој е полн со свеж зеленчук и има 230 калории, 2,5 грама масти и 310 милиграми натриум. Уживајте во освежителната вода и имајте едно јаблоко за десерт. Изберете дневно вежбање, редовната умерена физичка активност, најмалку 30 до 60 минути, речиси секој ден, може да го намали вашот крвен притисок. Не треба долго да се види разликата. Зголемувањето на нивото на вежбање може да го намали крвниот притисок за само неколку недели. Веднаш ќе го подобри вашето расположение, ќе го намали стресот, а истовремено ќе ви помогне да постигнете и одржувате здрава тежина. Брзата 10-минутна прошетка по секој оброк
ке вреди половина час вежбање. Ова навика ќе ви помогне да го намалите вашиот крвен притисок и да го намалите вишокот на вашата телесна тежина. Спречите го несаканиот натрапник да ви го одземе вашето здравје. И секако, искусете здравствен пробив што ќе ви го обнови вашиот мозок и ќе ја врати изгубената енергија и ќе го врати здравјето на вашите крвни садови. Почитувани гледачи, постојат и други фактори на животниот стил кои се покажале како успешни во намалувањето на крвниот притисок, клучуваат и ослободување секако од вишокот на вашите килограми. Затоа, избегнувајте на алкохол, имајте доволно одмор и не пушите никако. Осигурајте се дека добивате доволно дневна сончева светлина или витамин во вашиот организам. Работете со вашиот лекар кога планирате промени во животниот стил и вежбање и добивајте третман за неконтролиран висок крвен притисок. Чувајте ги вашите извори под контрола. Јадете храна од растителна основа. Секако вежбајте. Секојдневно намалете го крвниот притисок и тоа по природен пат. Почитувани пријатели, во Библијата пишува: крадецот доаѓа за ништо друго освен да краде, да убие и да погоби. Јас дојдов за да имате живот и изобилство, кажува Исус Христос. Крадецот нема друга намера освен да го ограби и да го уништи животот. Но Бог нема друга намера освен да го спасува и зачува животот за денес, не само за денес, туку и за вечноста. Денес се води борба помеѓу доброто и злото, помеѓу вистината и грешката, живот и смрт, Христос и сатаната. Битката се води за срцето, за нашиот ум и животот на секој човек. Христос сака да ви даде повеќе од само необходните потреби за да ја преживеете ова битка, дури и во овој свет на грев и страдање. Затоа, драги пријатели, Исус сака да имате вечен и изобилен живот. Живот полн со цел, со мир, мок и мудрост, здрав начин на живот кој ги чува умот и телото и конечно вечен живот кој ниту еден крадец не може да го уништи.